1 километар градска улица со години чека реконструкција која се најавува пред секои избори. Улицата Гоце Делчев, која ги поврзува населбите од стариот дел на Тетово, дел е со бекатон плочки, дел со калдрма, поставена веројатно уште во османлискиот период. На неа се наоѓаат православните гробишта, две цркви, седиштето на Тетовската епархија, музеот на КПМ. Жителите од населбите прво се пошегуваа, ставајќи детски камиони и багери на улицата, иронично коментирајќи дека се работи. На крајот се организираа и сами ги пополнија огромните дупки со асфалт. Срамно е, велат, ова што го прават властите. Дупка до дупка е. Фактички, кај ќе пројдеш, нема ни кола, ни пешак, видиш и аута, ништо. Стварно е голема катастрофа. И срамота за град. Свите партиите кои доаѓаа овдека, свите ветуваа нешто пред избори и после кој ќе пројде изборите, као да не било ништо. Најголем срам е ова. Све ова горниот дел на градот не чини за ништо. Ништо не вложи општината у овија дел. Само кај што ги интересира нив. Локалните власти пак со исти одговори. Парите биле одобрени, реконструкцијата само што не започнала. Процедурата околу нивното финансирање е комплетно заокружена. Во меѓувреме, општина Тетово со свои средства на истите улици веќе ќе интервенира во подготвителните работи. Стариот дел на градот, наместо да се чува како историско богатство, со години е комплетно запоставен. Инфраструктурата е лоша, вода за пиење нема, а и автентичната градска архитектура полека се губи, оти за тоа никој не води грижа.